Панонски легенди. Житието на Кирил. Панонски легенди. Панонските легенди. Най-старо оригинално дело од нашата словенската средновековна литература. Композициски е изградено од два дела. Житие на Свети Кирил и Житие на Свети Методија. Тема: животот и делото на браќата Кирил и Методија. Идеја: да се докаже и одбрани правото на словените на свој јазик, да создадат своја писменост и култура. Житијата композициски се составени од воведен дел, изложување и заклучок. Стилот во житијата е разбирлив, едноставен, со многу епитети, компарации, реторски прашања и така натаму. Во врска со авторството на житијата има различни мислења, од кои се издвојуваат три. Првото, житијата ги напишал некој ученик од Моравија. Второ, автор на Кириловото житие е Методи, а на Методиевото Климент Охридски. И трето, автор на двете житие е Климент Охридски, нивниот најдобар ученик. Авторот на панонските легенди е човек што е добро запознат не само со животот на хероите, туку и добар книжевник. Панонските легенди до денеска доживеале голем број популарни изданија на многу преводи, во разни антологии на старата книжевност, како и во низа, читанки и други школски прирачници. Житието на Кирил Константин. Житието на Кирил се состои од воведен, главен и завршен дел. Житието на Кирил Константин. Воведниот дел е даден краток теолошки вовед во кој авторот се повикува на Бога и вели дека луѓето треба да го следат неговиот пат, па им го испратил Кирил како учител. Кирил е представен како Божји пратеник. Во изложувањето во главниот дел, Константин Кирил е роден во 826-та или 827-та година во Солун како седмо дете во куќата на Лав и Марија. Видното и богато семејство на Константин му овозможува да се здобие со солидно образование. Се школувал во Магнаурската школа, која била најпрочуена во тоа време. По завршувањето на школувањето го назначиле за библиотекар на Патриаршиската библиотека во Цари. Епитетот филозоф, Константин Филозоф, го добива кога работел како наставник по филозофија во Магнаурската школа. Во изложувањето во главниот дел, Кирил учествува во три мисии. Арабската, Сараценска мисија, 851 година, Хазарската мисија, 860-861 година и Моравската мисија, 863 година, една од најзначајните. Арабска Сараценска мисија, 851 година, целта на мисијата е ширење на христијанството, верска мисија, но и политичка. Арапите почнале да представуваат опасност за границите на Византија. Тука Константин успешно е завршил мисијата и го научил арапскиот јазик и нивните обичаи. Потоа бил испратен да му помогне на својот брат во Словенското кнежество во Македонија, така наречена Брегалничка мисија. Хазарска мисија, 860-861 година, хазарите побарале врски со Византија за да им помогнат да го ослабнат влијанието на еврејските и арапските мисионери, како и војнички да им помогнат против русите и арапите. Покрај успешно завршените разговори, таму ги пронашле моштите на маченикот, папата римски Климент I, Константин напишал и пофолно слово и химна за папата Климент. Константин таму имал можност да проучи некои јазици, да се занимава со граматика и да го запознае рошкиот јазик. Моравска мисија, 863 година. Моравската мисија е најзначајна, бидејќи заради неа ќе биде создадена првата словенска азбука. Князот Ростислав, владетелот на првата словенска држава, Велика Моравија,
побарал од Византија мисионери кои ќе го шират с христијанството, но на словенски јазик и со словенско писмо. Со свој јазик, своја црква и култура, тој сакал да ја зацврсти државата и да ја избегне германизација. Константин, со помош на Методија, ја создава првата словенска азбука, Глаголицата, и ги преведува книгите за богослужба на словенски јазик, за во 863 година оди во Морав. За време на мисија, тие го поттикнале отварањето на словенски цркви и училишта, што им попречило на германските свештеници, па го обвиниле Константин дека шири ерес. Поради мудрост и пожртвуваноста на Константин за ширење на христијанството и поради честа која му е направиле на починатиот папа Климент I, папата Адриан II го ракоположил Константин за свештеник. Во заклучокот во завршниот дел се опишани последните денови на Кирил, неговата смрт и последната желба да се сочува и продолжи неговото дело. Во Рим, Константин тешко се разборил, се замонашил и по кратко време во февруари 14.869 година почина. Непосредно пред смртта го примил монашкото име Кирил, неговото тело со високи верски почести било положено во црквата Свети Климент во Рим, каде што се наоѓа до денешни дни. Изработил Баже Мијаков, 1-1 клас, ментор Јовица Темов. Средно, Општинско училиште, гимназија, Кочо Рацина.